На вториот ден од честувањето на големиот христијански празник Великден, една од најубавите традиции и еден од највеселите периоди со уште повеќе радост ги исполни манифестација за која се обединија жителите на Крива Паланка. Востановена на темелите на убав настан кој во минатото беше наменет за пригодно одбележување на Христовото воскресение, манифестацијата Великденска традиција во понеделникот на 21 април во дворот на локалната установа Градски музеј на едно место собра неколку стотици криопаланчени од сите генерации, меѓутоа и бројни гости од Македонија и од страна. Веќе и кажавме со цел да ги избави од заборавот вековните адети и обичаи поврзани со Великден и за да ја сочува и да ја продолжи традицијата понатаму, Општина Крива Паланка заедно со Градскиот музеј се одлучи за всенародна прослава на радосната вест за Христовото воскреснување, на која што со презентација на вештината на умешните, па и преку надпревар, имавме можност да се попалиме со неинтересните аспекти на значајниот христијански празник секако од нашето подневје. И просторот во дворот на музеот беше претесен за да ги собере учесниците и посетителите на манифестацијата која тргна пред пладнето, а пред жири комисијата да му се препушти на оценувањето на сработеното, отворајќи го настанот, присутните ги поздрави градоначалникот Алексовски. Најпрво би сакал да ви го честитам големиот христијански празник Великден. Христос воскресе, на вистина воскресе, да ви посага многу здравје, радост, среќа на вас и на вашите најблиски. Еве неколку години уназад ја правиме оваа манифестација. Предходно беше во манастирот Свети Јаким Осоговски, сега е овде кај Градскиот музеј. Мислам дека навистина е успешно и би сакал да им се заблагодарам на сите оние кои зема учество дека да учествуваат во ова. Направивме нешто убаво и според она што гледам од лицата на сите кои се присутни овде, сметам дека ова треба да ни преиде во традиција. Секоја година исто тоа да го направиме. Сепак да имаме еден убав ден. Тука имаме значи, избор на најубаво јајце, најубава декорирана маса. Домакинките се погрижаа за да си кажат кое е какво јадење направиле, или благо или солено. Така да ви посакувам сите да имате еден пријатен убав ден, едно пријатно хладно одека пред просториите на Градскиот музеј и да ви посакам уште еднаш срекни великденски празници. На крајот ви сакал само да отворам оваа манифестација и да ви се заблагодарам за присуството. Ова оценувачите имаа полни раце и предизвик да ги изберат најдобрите. Одзивот беше повеќе од задоволителен, со најразлични преубави творби се беа пријавиле десетици учесници поединечно, како и групи, пред се од нашите образовни установи. И настана од она официјалното представување, тие учтиво им одговараа на прашањата на љубопитните сограѓани како за техниките и начинот, така и за символиката на великденските дела. Се заљубил на тој голем ден христијански. Ајде Боже ти ми помогни, кажи каде да ја најдам. Како и да е, манифестацијата освен надпревар за највештите беше и мегдан за најумешните и за најхрабрите. Првите, искусните домакинки од клубот на пензионерки Достоинствена старост, пред гостите се попалија со великденските специалитети кои што се типични за нашето поднебје, допадливо представени на две поголеми маси на кои што имаше понешто за сите вкусови, солено и сладко. Чисто паланечен специалитет е полната јагнешка плечка. Тоа никаде не го прави. Тоа е паланечки специалитет. На Великден, на Дурјоден и на Духови обовезно се прави полната јагнешка плечка. А кој се поголема семејство и цело јагне може да го наполне. Тоа е посебен укус. Значи, посебен укус му дава знането, паланечки джоджен го викаме, макданус и самото месо. Ставам брашно, млеко, Белодички, сол и премачка, но кој си спече? Дали тоа традиционално го правите за Великден? Да, правиме во. Може и за добичок, може и за пригоди, и за гости, да се стават, прават, се се употребуваат. Јо вие колачи са тие старовремски, не постија цени гости и на Великден са баре, и даде ако едно јајце, кога колачи со кој се обадиш. Ово јајце великденско декларирано, па има и од обична кокошка, има и од преприса јајца, све декларирано за Великден. И секогаш ги имаме, кога палатлија се јадат овие јајце. Па што воскресе на сите граѓани во Македонија?
Ја сум готвила парени ковачи и ванилици, томат. Сега секој може да проба и да види какав е укусот и сладко нека е на сите. Да, во последно време облекувам се во селско многу често и каде одим, многу ми прија да се облечам во селско. Други со меѓусебни двобои, традиционални за Великден, одлучуваат чие јајце е најцврсто. Со другото, да, така. Останува во игра Евгенија Бошковска, а сега го повикуваме Давид Михаиловски. Ајде, Евгенија и Давид. Врвче со врвче, да, е така. Свети го, добро, ајде. Ајде, од другата страна. И Давид, идеме на преварот. Ајде од другата страна. Ајде да видиме од другата страна. Значи чиво јајце остана? На Нена. Победник е значи Нена Китановска. Најцврстото јајце, еве да ја видиме сите. Ајде да на аплауз за малата Нена. Ова време беше добре дојдено за жири комисијата да ги избере како и да ги прогласи најдобрите, а награди заслужија трите најубаво изработени јајца, трите најдобри оригинални великденски аранжмани, како и победникот во надпреварот за најцврсто јајце. Третото место го делам две јајца, месечина и сонце. Тоа е затоа што на вистина имаме преубави јајца и тешко беше да се направи изборот. Второ место го добива Пинк Пантер. Може ли да го видиме јајцето и Пинк Пантерот да го видиме? Најубавото јајце е Воскресе. Ајде, представникот на Воскресе, значи символично и вистинско значење за празникот. Скопа се и... Исус Христос, така ли е? Честитки за Оливера. Се надевам и дека понатаму ќе биде со нас и учество во оваквите манифестации, освен со втората награда. Втората награда шифра Пролет. Ајде, повели Наде, честита нека ти е наградата. Првото место е Дневниот центар за посебни потреби. Честитки и аплауз за лицата, значи од Дневниот центар за лица со посебни потреби, кои што на вистина се многу вешти и креативни, од лично искуство и од искуство на сите нас кои што знаеме дека ти е секогаш учествува и на вистина ова име. Една навистина најубава честитка за Велиден. Честитки и за Нена. Честитки за најдобрите, како всушност и за сите кои што учествуваа и го разубавија овој празник за нивните сограѓани. Ги имаше од сите генерации, со дел поразговара. Ја се викам Ратка Цветковска. Честитки за наградата, освоивте прво место, дали сте задоволни? Да, задоволни сме. Кажете ни нешто сега повеќе за јајцето, за изработката? Па, јајцето прво се свари, па го тураме у боја, па послека, посебно со тие уметниците што шарат, што цртат, е правено, ја со мој унук. Ја учесник, беа ли унукот го прави? Добро, беше ли потребно многу време? Па, бајги ми ти време. Има. Задоволни сте од тоа како испадна на крајот? На крајот комисија кажа дека е добро. Креацијата ја нареков будење. Великденскиот празник некако го поврзувам со будење. Дрвото е симбол на креацијата, нели на раст. Пченицата е симбол на благосостојба, додека пак зајакот е симбол на брзината со која што стигна гласот за воскреснување, нели на Исус полека, Христос. Полека, имам само полека. Задоволни ли сте од наградата? Задоволна сум, нели, пред се битно е да се учествува, нели, за да има доволен број, нели, така прикажани убави креации. Че ние доаѓаме од игротека Kinderland, а не? Имавме организирано работилница, каде што децата направија своји креации и сега сме тука на штаб. Еден ден ја изработувам, значи работилницата течеше еден ден, а имавме околу 20 дечиња. Задоволни сте од резултатот? Да, да, супер беше. Какви коментари добивте? Па, всушност најубави се, убави се креациите.
до година би можело да видиме уште поубави. Значи, ние во трето деление, по наставниот план и програма, работиме за домашни диви животни. Инспирирани од тие содржини што ги работиме, сакавме со учениците, се договоривме со учениците да направиме најразлични животни со јајца. Успеавме да направиме цела зоолошка градина. Во овие изработки учествува 70 ученици од трето деление од Обштинско основно училиште Илинден од Крива Паланка под менторство на наставниците Мари Ангеловска, Сузе Спасовска и јас Добријовевски. Не секој пат да се учествува за награда. Наградата може би е потик, но ние сакаме да делуваме стимулативно кај учениците да тие учат и стекнат навики да учествуваат на вакви манифестации, да дават свој придонес за да покажат што е она што го учат во училиштето и како и на кој начин наставниците влијат врз нивниот когнитивен и интелектуален развој. Па вака и сами видовте дека масата е прекрасна, има многу изработки за Великден направени од страна на родителите и децата што се во градинката. Масата е слободна, ставена е кутија за доброволно кој колку сака да пушти и да се избере изработката која сака. Немаме цена, важно е сите производи да се земат и што повеќе пари да се соберат и да стигнат до вистинското место, хуманитарната цел. Сакам да искористам приликата да се заблагодарам на вработените, на децата и пред се на нивните родители, бидејќи ова тука што се гледа е пред се нивна заслуга и во исто време им ги честитам великденските празници и им посакувам уште многу години здравје и среќа во нивните семејства. Горама се викам. Родители били и изработивте овие? Да. Колку време ви беше потребно? Па, една недела. Ај, кажи ми ти како се зовеш? Константина Маѓовска. Ај, објасни ни нешто, што се представува ова? Ова го представува празникот Великден. Добро, какви се јајца има, какви изработки? Па изработки имаме убави јајца и крошни со јајца. Што ти е тебе најинтересно? Па сите ми се интерес. Добро, задоволна си? Луѓето како коментира? Убаво им изгледа? Да. Добро, ајде ти представи се. Евгенија Бошковска. Евгенија, која јајца го направи? Јас го направим ова јајце. Тешко ли беше? Тешко ли беше да го направиш? Не. Не? Колку време ти беше потребно? Еден ден. Ти си добила и трета награда, значи задоволна ли си? Да. Јас сум Маја Тасевска. Ти кој ја ќе го направи, кој е твоја? Што е тоа што представува? Не знаеш? Колку време ти беше потребно да го направиш? Половина час. Јас сум Сара Милковска. Сара, ти денеска си поминали убаво на великденска традиција? Си поминав многу убаво. Кажи ми, што ти се допадна највеќе? Ми се допаднаа сите изработки. Ти учествуваш ли со твоја јајце или не? Не. А планираш да учествуваш на примеритната година? Планирам. Она кое што е за поздравување и за гордост е хуманитарниот аспект на манифестацијата, бидејќи освен тоа што секој можеше да подари, сите творби се продаваат за символична цена, а собраните парични средства ќе бидат наменети за оние на кои што им се потребни. Одговорните иницијаторите на великденската традиција, првиот човек на градот и Драган Величковски од локалниот музеј, очекувано беа задоволни од настанот. Еве најбројен среќен празник на сите, Христос воскресе. Мислам дека направивме една убава манифестација. Ова неколку години ја правиме во манастирот Свети Јаким Мусоговски. Еве, можеби ради повеќе луѓе и повеќе луѓето да се запознаат со ова. Ова година одлучивме да го направиме тука пред градскиот музеј. Мислам дека е полн погодок, се гледа дека луѓето се расположени. Вакво нешто можеби требаше во ова време и еве, направивме и од неколку, ако може да се каже така, над преварување и во најдобро украсена маса и во најздраво јајце и еве домаќинките се покажаат со домашните специјалитети. Мислам дека се поминах е го што треба. Може да кажам дека едноставно кажано беше убаво и за око и за вкус. Значи сето она што пробавме беше навистина убаво. Јас еве уште еднаш голема благодарност до сите учесници на ова манифестација, сите што зема учество. Тоа е убаво да се дружиме, убаво е да за целиот град, за сите луѓе на Укрепава. Да, манифестацијата ќе продолжи, ние значи планиравме оваа година да биде и со Ќустен или Дуплица, но излегува некои проблеми, така да мислам дека до година тоа ќе го надминеме. Сакам да направиме барем овие поблиските градови што се Ќустен или Дуплица од Србија, да
трговиште, Босилеград, може некој друг град, така да го направиме и тие да дојдат да се представат со своји специјалитети, да го направиме малку и поголемо и пообемна, и да ја направиме и пообемна целата оваа манифестација. Среќен празник и поздрав до граѓаните на Крива Паланка. Јас сум задоволен комплетно од успешности и реализацијата на манифестацијата. Општина Крива Паланка како наш партнер секогаш излегува пресрет и градскиот музеј како верен реализатор на програмата и на целите на културата во Крива Паланка направивме една убава манифестација на задоволство на сите граѓани. Може да кажеме дека е првпат на вакво ниво со повеќе работилници и со се тоа, од тоа што го забележавте, каде има можност нешто да додадете, нешто да унапредите или вака ќе продолжите? Па ја мислам дека концептот е добар и дека треба да го задржиме и за следната година. Знаете дека ние започнавме прво со едукација, па подоцна со презентација и веќе со надпревар нели помеѓу самите институции или самите граѓани во изборот на најдобро јајце и најдобра декорација и до година би го задржале. Единствено може организацијски малку поубаво да го покриеме настанот за да може да биде доследно презентират пред сите граѓани на Крива Паланка. Општо задоволени сте од придонесот од учеството колку учествува, од она што може се види изработено, исто така и од масите, од сушто со она што го изработија домаќините. Да, апсолутно, јас сум презадоволен, мислам дека ова е и помалку од максимумот што може Крива Паланка да го даде. Нели тука се вклучени сите институции, поголем подел на граѓани и клубот на пензионери при Црвениот крст на Крива Паланка и мислим дека тоа е една одлична интеракција помеѓу сите тие институции и граѓани да се направи на оваа манифестација. Гостите на Великденска традиција уживаа со безмалку сите нивни сетила. Видоа интересни творби, надпревари вешти луѓе, пробаа вкусни јадења и понекоја чашка, а сето тоа со звуците на преубавата традиционална македонска песна. Ние ви овозможивме да прдите поглед, меѓутоа ако ви се допадна она кое што ви го понудивме, очекувајте ја целата манифестација на програмата на Златен канал.